Поне времето во саботата, вработените од секторот паркови и зеленило продолжуваат со активности за расчистување на последиците од невремето, но и од редовни активности за уредување на вегетацијата на кеот на Кочанска река во координација со Општина Кочани. Се вршеше отстранување и чистење на локациите каде што имаше паднати дрвја, и тоа на улиците Никола Карев, како и на тротоарот пред Средното општинско училиште Гоша Викентиев. Во рамките на редовните активности за уредување на вегетацијата на кеот на Кочанска река, екипите со соодветна механизација работат на косење на тревните површини, сечење и збојници, косење обрасната ниско стеблеста вегетација, чистење на површините на косините и ширините од коритото на реката на потекот од дуплиот мост до градскиот парк. Исто така, вработени во секторот паркови и зеленило извршија кастрање на дива ниско стеблеста и високо стеблеста израсната вегетација покрај древоредите во централното градско подрачје. Комуналното јавно предпријатие Водовод во соработка со Општина Кочани и во наредните денови редовно ќе продолжи да работи на одржување на јавните зелени површини во градот и населените места.